Работничките права во делот на флексибилното работно време, ангажманот во неработни денови, годишниот одмор, платеното отсуство, додатоците на плата и слично, за административците синдикалци во Општина Гостивар, отсега ќе се регулираат со колективен договор. Потпис на документот ставија председателот на Синдикатот на работниците од управата и правосудните органи, Пецо Груевски, и градоначалникот Арбен Таравари. Со подпишаниот колективен договор се унапредуваат правата од работен однос на вработените во Гостиварската локална самоуправа, рече Груевски. Со тоа се регулирани правата на работниците од сите право од работен однос, значително подобрени во повеќе сегменти. И во ова прилика сакам да кажам дека Општина Гостивар отсекогаш предничела во делот на колективното договарање и со години на назад колективни договори се подпишуваат. Меѓутоа, ова што во ова прилика сакам да кажам дека овој колективен договор со правата кои ги обезбедивме за вработените врв на колективно договарање и сакам да искажам огромна благодарност за разбирањето на градоначалникот и во негово име да ги повикам и вработените, посебно членовите на нашиот синдикат, максимално професионално и одговорно да ги извршуваат работни обврски, затоа што навистина од страна на работодавачот е максимално пружено се во делот на работните односи, од плати, надоместоци, додатоци, слободни денови и така натаму да не ги набројувам. Се надевам дека ние како Општина Гостивар ќе ги спроведеме сите предвидени услови во колективниот договор и до сега Општина Гостивар се обидува максимално да ги задоволи сите потреби на работниците. Се надевам ова ќе биде и понатаму ќе продолжиме со исто темпо. Договорот, меѓу другото, предвидува дека вработените во Општината имаат право на годишен одмор од 20 до 26 работни дена, согласно Законот за работни односи. По основна должината на работниот стаж, вработените добиваат од 2 до 6 работни дена одмор дополнително. Право на платено отсуство заради лични и семејни околности се остварува за склучување на брак, склучување на брак на дете, раѓање или посвојување на дете, смрт во семејството, селидба, елементарна непогода или неповолен климатски настан, прв ден на прваче, доброволно дарување на крв, полагање на стручен испит и друго.